Почитувам председателе, почитувани пратеници, почитувана министерке. Ова е една клучна тема, бидејќи потекнувам од сектор образование. Морав да земам збор, иако на комисијата морам да кажам за јавноста зашто не учествував, затоа што во 10:30 навечер добив порака дека комисијата ќе биде во 11. Мислевме дека заврши времето кога носиме закони по шверцарска процедура во ниедно време и според деловникот веројатно е до 6 часот, меѓутоа итноста, ова собрание постои веќе 2 месеца, значи итноста можела да биде и порано малце, за да не мора пратениците во ниедно време да мораат да доаѓаат за да ја прават агендата, што некој претходно не ја направил. Еве, например, министерката, ја пратам од преска еден куриозитет, значи час и половина си куца на телефонот, само во 2 наврати ја следеше расправата. Не знам тоа, председателе, дали е по етички или по неетички кодекс. Значи, елементарна култура е која ќе дојдете како гостин во собранието да ги изслушате пратениците, а не да си типкате на телефонот, бидејќи станува збор за многу сериозна тема. Сериозноста на темата е тоа што 40.000 според ваши зборови, а според наши проценки и повеќе, дечиња во основно образование немаат елементарни услови да учат. Тоа значи се без компјутер и без интернет. И доаѓаме до една фрапантна констатација во овој закон, што за мене е поразителна, која вели дека за спроведување на овој закон не се предизвикуваат фискални импликации. Тоа е поразително за нас како општество. Ние имаме бесплатни ужини, ручеци и вечери за затворениците, немаме бесплатна храна за учениците. Значи, ние сме едно забегано општество кое што ги первертирало вредностите, а основата на хуманистичкото образование ја дава Теренци уште во средниот век и вели: човек сум и ништо човечко не ни е туѓо. Со вакви предлози, каде што се маргинализираат и каде што класно се сегрегираат учениците, покрај етнички што ги сегрегираме, ние сме апартхид држава, од вашиот кусоглед, светоглед, вие не можете да забележите дека децата македончиња и децата албанчиња на англиски си прават муавет, бидејќи сме единствена земја каде македонскиот јазик не се изучува од прво оделение од страна на сите ученици, во држава која даде $40.000 годишно и 150.000 евра или долари на ќерките на Димитров и синот на Локвенец, да кажете дека немате пари да обезбедите еден таблет од 50 евра за секој ученик е пораз за вас како човек, потоа и како министер. Немате време, зашто немавте време? Да ги возите моторите, да одите во Преспа, немавте време да ги наместите тендерите, зашто немавте време? И најчудно за мене во такви ситуации е кога ќе одиме кон таа позната финта на деперсонализација. Таа финта оди вака, која ќе немате кого да посочите, и ја слушам министерка во едно интервју, вика: ама виновна е стратегијата. Која е таа стратегија? Дај да фатиме, да истегнеме за уши стратегијава. Не, виновен е човек по име и презиме, тој е вашиот претходник Арбер Адеми, кажете го по име и презиме. Но таква ви е звездата на оваа министерка, сирота Мила кај ќе отиде, она го покрива бербатот од Дуи. Дојде у Труд и социјала, го откри криминалот, па после ретерираше: немало криминал. Не имало криминал, има и имиња и презимиња. Само политичката коректност и вашата коалиција во тие односи кои ги гаите не ви дава за право или ви истегнале за уши па сте ретерирале. Сега, значи, што сте чекале до сега за да го поднесете овој предлог, за да не оди во оваква најитна процедура? Ви објаснија некои од колегите претходно дека сме последна земја која стартува, затоа што немаме компас, не знаеме кај одиме. И сега поразително што е? Поразителното е тоа што 1/3 од нашето население, оние кои имаат деца, се сиромашни. Значи, 1/2 од нивните родители се со приход под просечниот. Тоа значи дека се на минималец. Во услови кога 250 евра земаат, 200 евра плаќаат за сметки. Каде ќе им купат
облека, каде ќе им купат. Значи имаме најмал коефициент на животно задоволство и среќа. И намерно го спојувам, почитувана министерке, вашиот претходен ресор, бидејќи социјалата оди рака под рака со образованието. Впрочем, една формула изготвена од Обединети нации вели дека степенот на образование пер капита, и ова е наука, не е анализа, степенот на образование пер капита е обратно пропорционален од појавата на сиромаштие. Тоа значи колку пообразовано население имате, се намалува по автоматизам степенот на сиромаштие. Меѓутоа, вие со ваквиот класно сегрегирачки пристап, со таквата лаконска изјава дека за овие 40.000 па и не се толку битни во системот, идете во една ситуација кога едноставно е нехумано тоа да го изјавите. Ај сега да ги опфатиме проблемот на родителите. Родителите донесовте контрадикторни мерки, родителите се враќаат на работа, велите сега од 23, дури они хронично болни и не знам, не сум упатен многу. Меѓутоа имам реакции и затоа ги пренесувам. Значи, еве една ситуација реална. Родителиве се враќаат на работа, децата од 6 до 10 години треба да имаат настава. Под чиј надзор ќе ја имаат? Не сме сите милионери, господјо министерке, за да плаќаме дадилки од 300 евра, бидејќи сега им рипна акциите, ако не сте информирани на пазарот на труд. Значи 70% од нашите, 70% од вработените живеат на минималец. Во Европа една четвртина од куповната моќ не ни е на европски граѓанин, и тука имам некои анализи за најголемата класна раслоеност. Значи 20% од најбогатите земаат 45% од приходот, 20% од најсиромашните, кои директно ги погаѓа овој закон, земаат само 5%, и ова е во Македонија. Значи критериуми по кои што се оценува статистички гледано, бидејќи и тоа е наука, се грејење, реновирање, нова облека да си купите, да одите на годишен одмор, да имате месен оброк 3 дена во неделата и да имате пари за семејна веселба, родендени, крштевки и слично. По статистика, 3 од овие 6 македонските граѓани ги немаат. Вие подобро тоа од мене го знаете. 3 од 6 немаат. Значи не е животот само биолошка репродукција и јади и испразни се. Животот е малку повеќе, така што не ги подценувајте вашите сограѓани со таква лаконска одвратност некоја која ја имате, со тој елитизам кој што го воведувате. Значи, ова е последица на сите неолиберални политики кои сите влади до сега ги водеа, а тоа е дека она што професорот, еден германски професор Рилинг го вели, употребата на јавните услуги станаа зависни од куповната моќ. Она што е задолжително го направивте клупско добро. Ако немаш уплатница, ќе бидеш исфрлен. Ако нема детето уплатница, нема да јаде на голем одмор. Тоа е срамота за нас како општество. Каде се тука самохраните родители, господјо министерке? Каде е институционалната поддршка? Предлагате лек како рицино за сите болести. Не можете така да функционирате. И на крај, децата со посебни потреби, кои се тотално заборавени од системот. И еве едно прашање кое што ми го прати граѓанин. Вели, кој ќе ги плаќа трошоците за тестирање во ситуација хипотетичка да некое дете заболи или дојде суспектно на училиште. Значи, трошоците се најскапи за корона тестирање кај нас, државните се околу 4-5 приватниве се 200 евра. Ако треба 2 теста да направите, а сте на минималец, тогаш можете да претпоставите со какви, па потоа ќе ги крадат мртовците од мртовечница, затоа што немаат луѓето едноставно пари. Од тука ние ќе гласаме воздржано за овој предлог закон, не со цел да манифестираме дека не ни е битно образованието, туку да покажеме пркос спрема ваквиот несериозен однос на Министерството кон еден клучен ресор, бидејќи не заборавајте, на многу универзитети стои дека ако сакате да уништите една нација, започнете со образованието, вие тоа на дело го практицирате. Ви благодарам.